Една недела им е дадено на работната група да креираат можни мерки за подобрување на пензионерскиот стандард, најави денеска министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчовска. Денес е вториот состанок на работната група, се работи интензивно. Се даде период од една недела да се размислува за можни мерки со кои што би се подобрил животниот стандард на пензионерите. Очекуваме многу бргу да ги имаме предлог мерките со кои што би го подобриле животниот стандард на пензионерите, социјални мерки да креираме, а се надевам дека до крајот на оваа година ќе биде, ќе имаме и законската одредба или пак нов закон, зависно тоа од дискусиите во рамки на работната група за минималната пензија.